Тука нема дилема, бидејќи стојам на ставот дека обвинението беше издржано, поткрепено со доволно докази и во секој случај жалбата ќе следи. Причините ги слушнавме заедно, ќе се произнесеме, се надевам дека писмено изработената пресуда ќе им даде и дополнителни причини од кои се раководел судот, но во секој случај за нас како обвинителство обвинението сметам дека е основано, бевте во судницата, го следевте самиот процес, ќе се жалиме, тоа е правниот механизам со кој можеме да реагираме во вакви ситуации. Судиката констатираше дека не постои кривично дело, затоа што куќата веќе била впишана во катастарот и во книгите. Ваш коментар околу тоа? Во однос на тој став на судот, секако ќе се произнесеме во писмената жалба. Во моментов можам да кажам дека во овој случај не е спроведена постапката за легализација, која нешто го констатира и самиот суд. Се работи за една процедура која што согласно законските прописи требала да тече по инаков начин. Најпрво се вади одобрение за градење, тек потоа се почнува со градба. Тоа, мислам, и судот го констатира дека во одреден период се градело без одобрение. Тоа што не реагирале соодветните институции не е основ за исклучување на кривичната одговорност на обвинетите.